Список со десетина функционери на ВМРО ДПМНЕ кои наводно имаат бугарски пасоши, објави бугарскиот вице-премиер и лидер на бугарското ВМРО БНД Красимир Каракачанов, но он македонската опозициска партија експресно и најостро демантира со тврдење дека станува збор за валкана игра. Каракачанов во објавата вели дека избирачките списоци се јавно достапни и секој може да ги провери. Секоја совпаѓање на имињата со лица кои се на познати раководни политички и обштествени позиции во Македонија може би е случајно. Ако не е случајно, и тие луѓе се тие за кои мислам дека се. Тогаш се надевам дека и ова е во ред, напиша Каракачанов и ги повика македонските политичари да гласаат на изборите на 4 април. Од ВМРО ДПМНЕ реагираат дека ниту еден од посочените функционери на партијата нема бугарски пасош, што според нив само покажува дека објавата на Каракачанов е класична лажна вест. Очигледно надвиснаа многу проблеми над СДСМ, односно над Зоран Заев и неговите блиски соработници, па мора да се дефокусира јавноста со една ваква вест. Сите должничко-доверителски односи што ги имаат со Каракачанов, нека се ги решаваат меѓу нив и да не мешаат во ниједна ситуација. Повеќето споменати во списокот на Каракачанов јавно демантираа и на социјалните мрежи. Јас друго државјанство освен македонско немам, ама Заеви фирми во Бугарија имаат, а за Каракачанов освен очај нема друг збор, напиша подпредседателот на ВМРО ДПМНЕ Александар Николовски. Јас се колнам во крвта моја македонска, дека немам никаква друга патна исправа освен македонска, стои во демантот на Александар Пандов. Дека немаат други пасоши и државјанства освен македонски, реагираа и пратеникот Бојан Стојановски и Маријан Доновска од ВМРО ДПМНЕ. А по ВМРО ДПМНЕ и Петар Богоевски од Македонски концепт ги отфрли како лажни наводите од бугарскиот вице-премиер. Каракачанов веќе ја преминува црвената линија, реагира Богоевски. Канал 5 ги провери избирачките списоци од бугарските општини кои ги споменува Каракачанов. Некои воопшто ги нема, а некои имиња се појавуваат, но нема начин да се утврди дали станува збор за функционерите на ВМРО ДПМНЕ. Така, на пример, во реонот Средец во Софија има четворица со име Александар Николовски. Имиња Марија Андоновска, Бојан Стојановски, Дајанчо Евтимов и Здравко Трајанов фигурираат во Благоевград, Стефан Андоновски и Игор Здравковски во Ќустендил, додека извесен Филип Петровски има и во општина Средец.